Верниците се простуваат од третиот митрополит на Дебарско-Кичевската епархија господин Тимотеј. Свети Климентовиот храм на Плаошник беше претесен, доаѓаат од сите краишта на Македонија за да се збогуваат, изразувајќи почитување и благодарност за се што направи. Лично јас го знам затоа што повеќе време работев во црквата Плаошник за натре што требаше. Да ви кажам, беше искрен човек. Човек од кого можете све да слушнете и се убави работи и за црквата и се друго. Ке го паметам како добар раководител на нашава епархија, остави добри впечатоци за нас, верниците. Многу добар човек, стабилен и си ја гледа верата. И почитува многу. И за тоа зов не сум од тука, почитувам да. Митрополитот Тимотеј беше столб на мапаца. Неговите дела ќе останат врежани во историјата на нашата црква, истакна во прошталното слово епископот Антаниски господин Партени, кој чино начаствуваше со светата архиерејска литургија. Македонската православна црква чувствува голема загуба, бидејќи тоа беше еден човек миролюбив и особено допринесуваше за стабилноста и мирот во светиот архиерејски синод. Епархијата ја водеше со голема посветеност, скоро 40 и повеќе години, возобнови многу манастири, во неговата епархија монаштвото е најбројно, така што нашите молитви се со него. Со владиката се збогува и градоначалникот на Охрид. Ова е вели огромна загуба за целата епархија, заради делата кои тој ги остави зад себе и успеа да го приближи народот до црквата. Огромна е тагата, меѓутоа и треба да бидеме радосни што имавме еден ваков владика во оваа епархија која што по многу нешта е значајна за Македонија, не само за Охрид и овој регион. Митрополитот Дебарско-Кичевски, кој почина на 73 годишна возраст, ќе биде погребен во четврток. Ќе почива во дворот на возобновениот манастир Свети Климент и Пантелемон на Плаошник, кој е круна на неговата градителска дејност. До вечниот дом ќе го испратат голем број црковни великодостојници, но и државници. Посмртните останки на господин Тимотеј се изложени тука во Свети Климентовиот храм на Плаошник. Скоро половина од својот живот тој го помине како митрополит на Дебарско-Кичевската епархија. Бројни се неговите заслуги на патот кон признавањето на Македонската православна црква како самостојна и автокефална црква. Исто така тој многу придонесе во ојакнење на духовниот живот во Република Македонија.